Аман бе, да му имаме, излез од колата! Излез од колата, зем го тоа стаклата! Што се напикало у нас? А вака ќе градиме авторитети овака, ја работам ти тука часко да ми се смее народот, да се плашам. Стој тука, ајде, печи го за најде. Е, камо. Мојата фамилија е многу авторитетна у градот. Ние сме, каде, знаете, уш ка се раѓа, уш малечка, не знам, од ваздух ли е, од водата ли е тоа, уш ка се раѓа, дето одма му се гледа сие лички тук, значи му текнува, ќе го биде. Ќе го биде за било каква работа, за техник, за електроник. Ние сме специјалист за електроник. И јас нема куќа во Кавадарци струја што не сум инсталирал у нас. Сето тоа наша фамилија. Ние, Ѓерманците, кога измислија парната локомотива, ние три дена после тоа имаме готов нацрт направено, нацртано за непарна локомотива. Ама не е ба војната. А знаеш, убаво беше направено тоа. Онадено од 20, онадено и ќе го најдеш двете работи, после он ви сам натки со онадуе. Лепо мајк, сега, што да прави? Ние сме многу познати и по тоа што нашата фамилија први го донесоме, може и за бивша Југославија, у Македонија тоа 100%, семафорите први, абе, мани ми се тука. Први донесоме семафорите у Кавадарци. И ги туриме горе на Марениците уши за неготинци да не може да идат наоки. И тоа не спаси, да ти кажам, 43 година инвазија кај правеа Германци. Ние разбраме со Берлин, тоа они се спрема да идат неки Кавадарци и ги гледам горе семафорот, го качиме на црвено. И они кај што идеа, бр, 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 тоа тенкови, авиони, се вака на зелено, оп! И тук застанаа вака. Стојат 5 минути, стојат 10 минути, гледат, ништо не бива, црвено светло, културен народ, налево круг, сики ни саат си отидоа. И не влегоа у Кавадарци. Е, сега. Благодарение на тоа, 40, не, 57 година, Тито дојде у Кавадарци, у знак на благодарност зашто не влегле Германци. И по сите салтанати кај што е редот, земе улиците ги исчистиме, дрвете и варосаме до половина со вар, у комитетот беме ни да доа тоа знаменци, да наредија, јас тука по настрана бе, и сега се изгора. Од доздола тук се зададе таа колата и почнаа се да плускат, Тито, Тито, плускат. Иде нагоре, направи еден круг вака и мафта со раката вака, ги поздравува Јованка, полјупци дели на сите страни, ама го гледам, он маа со раката, ама када нура некој вака, де навака се врте, де на ваа страна, де на друга страна се врте. Изврте уште еден круг, па не ме виде, и така позамина натка и му текна. Од свија, и му вика на тие официри, еден возеше генерал, мислам, беше школата. Кочи, мајстор, вие, рп, ручната, врати тоа назад, враќа назад, застана и ме гледа вака. Е, ми вика: „Цацко, ти ли си бе, да, е, бе, мајко?“ Ја му викам: „Јас сум бе, друже Тито.“ „Шо работиш бе, Цацко?“ „Ми ништо, е, му викам, си живеам у Кавадарци, собраме тебе да те пречекам.“ И се завртна Јованка и вика: „Јованке, знаеш ли колку голем човек е вие? Вие човек го испуштиме каде леме тоги за народни херои. Тај се ја извади од ташната, од тие златните медаљи.“ Јованка преборичкото од ташната извади една волкава вака златна медаља и Тито дојде и ми ја закачи тука. И ме гледа во очите и ми вика: „Тебе, Цацко, шо убаво ти стое ваа медаљата.“ И се заврте Јованка и вика: „Јованке, дај уште една.“ Јованка извади таа медаљата, ми ја закачи тука. Ме гледа, ме гледа човекот. И криво ми е, умре човек, ја на погреб не му отидох. Ајде, бре, доста ти, бегај таму, ајде, мајде ми се од тука, ајде. Оди таму на ваквото, дуе таму ауспух, да не штелуј ме колата, ајде. Оди па зајде, ајде. Дуе ауспух.